се прави самопроцена на општинската организација, сѐ со цел раст и развој во одредени сегменти, за силна општинска организација, силно национално друштво. 34 индикатори за организациските капацитети на општинската организација се претставени во бока матрица, каде што општинската организација преку консензус се позиционира на кое место се наоѓа за секој засебен индикатор, притоа поставувајќи се во полиња од А до Ѓ. Јас сум доктор Кевица Шопова Клифова, актуелен претседател во Општинска организација Велес. Овие два дена сум активен учесник во Бока алатката, која што многу ќе ни помогне во понатамошниот развој на нашата општинска организација. Преку оваа алатка ние уствари стекнуваме нови искуства како треба понатаму да ја развиеме нашата општинска организација. На крајот на самопроценката, сите заеднички изработуваат план на акција кој што треба да се изработи во наредната година дена. Целта е да се унапреди општинската организација во полињата кои што беа идентификувани дека треба раст и развој. Со среќа на сите!